Предновогодишни забави, собири, настани пред празниците. Колку кај младите се чувствува предновогодишната атмосфера? Надпросечно топло време за овој период од годината и раздвижено централно градско подрачје во Штип. На терен граѓаните се со поделено мислење, одговарајќи на прашањето дали се чувствува предновогодишната атмосфера. Дел од нив сведочат дека продавниците се полни, раздвиженоста е забележителна. Друг дел се децидни дека не се чувствува никаква атмосфера, иако до Нова година има нешто повеќе од една недела. Кај нас, бе, душо, нема, ние смо пензионери, не, сами дома седемо, не не занима тоа ич. Помладите? Помладите запад. Раздвижено е, ја доктор идам и така. Не. Не. Друго ништо, само тоа. Новогодишна атмосфера се чувствува, времето е убаво. Продавниците се пуни, има, пазаруваат за празниците, има, има. Кај младите еве предновогодишни Е, има, има, има. Јас имам внуци, они се спремат за дочек на Нова година. Денеска е далеку поразлично од годините претходно, согласни се сите анкетирани граѓани. Велат, ако некогаш по улиците се чувствувала предновогодишната еуфорија, денеска не можат да купат ниту подарок за блиските. И овде финансиите играат главна улога, па далеку е чувството за новогодишна атмосфера. Нема, нема, не е како порано. Подобро. Годините порано. Беше се ефтино, се убаво, а сега ништо не. Може ли да се купат подароци за Нова година, да се прават предновогодишни забави? Не, не, ништо не може. Со минимална плата ништо. Не баш, тие традиции опаѓаат некако. И сега и лошо се паѓа недела, нели, а недела е неработен ден, не знам за дочеците како ќе биде. Штипјани се согласни дека некои традиции и практики од претходно треба да се негуваат и денеска, со цел да се даде новогодишна магија на периодот пред празниците. На тој начин, велат, децата се учат на вредности кои ќе ги паметат долго.